Добро вечер. Јас сум Елизабета Дамјановска-Спасиновска, го следите мојот подкаст Беткаст. Како и секогаш имаме навистина и вечерва интересна тема, останете до самиот крај, ќе има што да слушнете. Моја гостинка е Славица Савеска Кењериш. Таа веќе 13 години Македонија ја замени со другата тковина, живее во Осло, Норвешка, и она што е интересно околу неа и што имаш многу што да каже е тоа што ладните норвешки зими често пати ги заминува со екзотични патувања, а исто така доаѓа често и во Македонија. Сега темата со иселувањето не е нешто ново, се случувала и порано, меѓутоа се случува сега и тоа како забрзано и зачистено. Славица, добро вечер. Добро вечер. Дали се согласуваш дека навистина за разлика од порано сега некако многу почна со силен интензитет луѓето да се заминуваат од Македонија? Па не знам дали би рекла дека има некоја голема разлика, мислам дека е тоа некоја еволуција. Порано се велело одат на печалба, па таа печалба после некое време се заменувала, па никогаш не се враќале тие печалбари, па потоа иселување. Така што мислам дека има некоја еволуција, може и само на зборовите и начинот на кој што се одвивало сето тоа, значи самото иселување, но не знам, не би рекла дека сега може би повеќе, не знам, еве јас сум 13 години надвор од Македонија и не е дека до толку следам што и како се случува тука, но од друга страна знам дека во Норвешка секоја година некако се повеќе не има. Во последниве години сме и некако поорганизирани со неколку здруженија во кои што не само што се изучува и македонски јазик за дечињата, туку и те имаме некои заедничко прославување на религиозни празници и мислам, имам чувство дека од година на година повеќе не има таму. А дали норвежаните се иселуваат од Норвешка? Тоа да, не знам дали би можела да кажам нешто во врска со тоа, но во тоа дали се иселуваат и никогаш не се враќаат, меѓутоа голем дел од средношколците одлучуваат да учат факултет надвор од Норвешка, ја бираат многу често Америка, но и Англија. Така што би рекла дека може би патот кон образованието е надвор за норвежаните, но мислам дека и голем дел од нив се враќаат од кога ќе го завршат образовниот процес надвор од Норвешка. Сега не знам што е похрабро, дали е похрабро да се ги собереш работите во 2 куфера и да заминеш за секогаш, или пак е похрабро да останеш тука каде што си и да се справуваш со се со кое што се справуваме сите ние овде, кои што и понатака одлучуваме да не ја напуштаме Македонија. Како се случи твоето заминување? Не знам што е храбро, а што не. Веројатно секој човек сам за себе треба да си одлучи што е правилно за неговиот живот. Еден го имаме на земјава, треба да го искористиме онака како што ние сметаме дека треба да го живееме. И мислам дека секоја причина треба да биде легитимна. Ако јас сметам дека сум требала да ја напуштам Македонија и да живеам на 2000 километри од сите мои блиски, тогаш мислам дека и опкружувањето треба да го смета тоа како една легитимна причина. Дали во одреден момент човек ќе се замисли, ќе се рече вреде ли, требаше ли, такви прашања секогаш постојат. Ако ставиме на вага, има придобивки од дењето надвор од Македонија, знаеме сите, подобар живот се бара на секој можен начин, повисок стандард, можности да си дозволи човек се поубави најчесто материјални работи. Од друга страна, спомна семејство, далечина, ако се стави све тоа на вага, како е рамнотежата? Вреди ли? Па вагата е вага, оди нагоре па надоле, во одреден момент си мислиш да, вреди се тоа што го жртвувам, ја жртвувам блискоста, го жртвувам се она што ми е познато за нешто или го трампам на некој начин со се она што е непознато. За нас како семејство би рекла дека вредеше. Ние отидовме како дечко и девојка и таму го создадовме семејството, имаме две киркички и тоа што го добивме во Норвешка во однос на некоја материјална стабилност и сигурност е само еден дел од она што велам вреди.
повеќе преовладува тоа што тие живеат во едно општество каде што се ценети, во една животна средина за која што сите ние се грижиме. Би рекла така, здраво општество кој што не само што дава можности, туку и дава подкрепа кога ќе ти се случи нешто. Беше ли тешко да се замине? Не велам од аспект на емоции, туку од аспект на документи. Претпоставувам дека многу луѓе се обидуваат на секаков можен начин, се вадат и пасоши од европски земји. Како, на кој начин заминавте вие? Јас имав можноста да бидам волонтер во Норвешка. Значи, кога почна во тогашните моменти мојот дечко да ми ја всадува таа идеја, ајде негде да пробаме надвор од Македонија па да видиме како ќе биде. Тогаш јас си имав една работа која што ме задоволуваше и која што ми беше супер. Си го имав семејството тука, сестрите, моите родители, внуците кои што ми беа баш се и кои што ги гледав многу често и не чувствував некоја потреба дека нешто ми фали и дека сакам да заминам. Таа е таа зона на комфор. Да, сосема ми беше сосема задоволна со тој момент. Меѓутоа, после неколку години упорност, почнав да си размислувам, па, окей, ајде, ќе отидеме, ќе пробаме. Македонија секогаш ќе ме чека, ако не си се пронајдеме во новата земја, тогаш ќе си се вратиме. Тука ќе си продолжиме. И во тие моменти јас почнав да аплицирам за волонтер на неколку проекти кои што беа во Норвешка, во Осло, каде што во тој момент почна мојот тогашен дечко да работи. И за среќа ме викнаа на еден таков проект. И тоа беше едно многу олеснителна можност, бидејќи јас на почетокот добив не само што добив место за живење, нешто од джепарлак и картичка за превоз, добив и еден ментор кој што практично можев да го користам за се. Ме интересира како да стигнам во центар и тој ми вика, па еве, оваа ти апликацијата на која што можеш да видиш. Значи ти доделија и пријател на некој начин. Да, ми доделија човек кој што ми беше достапен за се. И на тој начин мислам дека и самиот почеток мој беше многу полесен. После таа и кусур години, како дел од тој проект, каде што работев волонтерски, значи не добивав плата, меѓутоа ги добивав тие погодности за место за сместување и джепарлак. Почнавме да се подготвуваме со идејата што понатака, како да останеме во Норвешка и што треба да направиме сега за да не мораме да се вратиме во Македонија. И во тој момент јас сметав дека, или според тоа што имав прочитано, мислевме дека треба јас да најдам работа која што е соодветствена на моето ниво на образование и во струката во која што сум образована, што беше економија. Јас завршив на економскиот факултет тука во Скопје и мислевме дека тоа е патот. Се додека во одреден момент не се слушнам јас во полиција, да се јави во полиција и реков: добар ден, мојата ситуација е ваква. Што јас треба да направам за да останам во Норвешка? И девојката од другата страна ме слуша и вели: па добро, ама ти нели си омажена за европски државјанин, бидејќи мојот сопруг во тој момент веќе стана сопруг, имаше покрај македонскиот и унгарски пасош. И реков: па да, сум, па тогаш не ти треба ништо. И одеднаш многу се стана полесно. Се стана полесно. Тогаш беше веќе фокусот да се научи норвешкиот јазик за да може да се најде било каква работа. Не пребирав, почнав да работам во една градинка. Мислам дека дел од мене секој ден умираше кога одев на таа работа, бидејќи работата во градинка во Норвешка значи да седиш надвор по неколку сати на -20 и да си играш со децата, додека целото тело ти мрзне и од внатре и од надвор. Така што сите тие моменти беа така еден дел и почеток на моето приспособување на животот во Норвешка. Но потоа успеав да најдам работа која што беше
повеќе канцелариска, приспособена на тоа што го учев. Така што имаше неколку скалила во целото тоа приспособување. Мислам дека го имав лесниот почеток, бидејќи почнав како волонтер, но не мислам дека ни јас самата не се вложив за да успеам да стигнам подалеку од тоа и да... Мислиш дека имаше среќа? Дека те следеше среќа на патот? Секако. Но среќата ги следи храбрите. Значи, среќата треба некој човек сам да си ја заработи на некој начин. Тоа ти спомена ладни норвешки зими. Сега мене ми е асоциација, јас не сум била во Норвешка, иако сум имала можност неколку пати и покана, не сум отишла. Дали навистина е таму 6 месеци ден, 6 месеци ноќ? И да и не, зависи во кој дел од Норвешка. Ние живееме во Осло и Осло е поприлично ниско во Норвешка, значи не е од дел од северните делови на Норвешка. И во лето е многу светло. Значи зборуваме за сонце кое што изгрева во, да речеме, во 3 часот на вечер, значи ноќта. И кој што заоѓа во 12, значи имаш само неколку часа. Делумно е цел ден. Делумно, да. Меѓутоа во горните делови на Норвешка, значи северните делови на Норвешка, има голем дел од летниот период е полноќно сонце се вели, значи 24 часа ден. А зимно време? Обратно. Тој момент е тешко лошиот. Тешко ли е тоа да се издржи? Мене искрено не ми смета нешто многу, кога ми се спијам. Меѓутоа ги имаме оние помагачки моменти, имаме завеси кои што прават тотален мрак во собата на децата, бидејќи кога ќе легнеме дете во 7 сат вечера надвор пука сонце, сигурно не се лачи никаков хормон за спиење во тој момент, затоа мора да му се помогне на телото за да заспие. Истото важи за тие денови во зима кои што се мрачни, значи ние стануваме са вајле за да одиме на работа во училиште и во градинка и е тотален мрак надвор и се враќаме од работа од училиште и од градинка во тотален мрак. Значи тие неколку часа на сонце сме ги поминале внатре во канцеларија, каде што и онака има светла. Така што во тие зимски денови практично ти не гледаш дневна светлина освен за викенд. А си го заменивте македонското сонце. Гледаш? Со таа темнина. Да. Сега, она што го кажа во најавата, сега доаѓаме до возбудливиот дел. Овие долги, зимски, ладни, норвешки ноќи ги заменувате се почесто со екзотични патувања. Имате многу пропатувано низ целиот свет, меѓутоа, она што се најавува и што ќе биде многу наскоро, односно сега во понеделник, заминувате на пат околу светот, јас го нарекувам, не е цел свет, за колку? 9 месеци? Би било, нешто така. Нешто помалку од 9 месеци, значи патувањето практично ни почна со доаѓањето тука во Скопје, каде што ги поминуваме првите 3 недели од тие 9 месеци, а потоа заминуваме во Азија, каде што ќе поминеме 6 месеци. Ќе бидеме на многу локации во 5 земји. Започнуваме со Тајланд, кој што ни е на некој начин и познат терен, бидејќи сме биле еднаш, но оттаму одиме во тотално непознати земји за нас, кои што не сме си ги посетиле до сега. Значи, од Тајланд одиме за Виетнам, Малезија, Индонезија, Бали. И ја завршуваме Азија со Филипини, пред да се вратиме повторно малку во Скопје. И целата патувачка авантура да ја завршиме во Шпанија, што ни е омилена земја за посета од европските. Сега до Тајланд одите нели со авион, меѓутоа таму веќе кога ќе се сместите на тајландско копно, веќе почнувате да се движите со локален превоз. И колку е тоа тешко да го изорганизирате, со оглед на тоа што сте 4 члено семејство, кажа дека има 2 мали дечиња, дали ве фаќа возбуда, трема, каков е таму превозот? Тоа и не се толку високо развиени земји, има добар туризам, меѓутоа стандардот е сепак на пониско ниво. Дали ве фаќа трема сега за почеток? Па трема, да,
Добива човек така малце адреналински моменти кога патува нешто вакво, особено што ние никогаш не сме организирале едно волку долго патување. Но со оглед на тоа што секогаш практикуваме таков начин на однесување кога патуваме, не ни е нешто, да речам, непознат момент. Ние скоро, мислам, во декември лани, јануари, значи годинава, бевме на Флорида и таму исто така се движевме со градски превоз, значи фаќавме автобуси, што на некој начин на повеќето луѓе кои што им спомнувавме сите као во автобус во Америка, значи таму одат само клошари и некој кој што не може на никаков друг начин да се пренесе. Нам ни е тоа начин да се запознаеме со типичното во земјата, бидејќи таму го среќаваш човекот кој што живее во земјата. Во Тајланд кога бевме пред 5-6 години исто. Значи се возавме со локални превози и мислам дека е комбинација на тоа дека е најевтин начин на превоз, но и највозбудлив, бидејќи се среќаваш со локалното население, го доживуваш местото на сосема поинаков начин од ако седиш во некој луксузен автомобил и се возиш со такси од А до Б. Во Тајланд се случуваше да автобусот кој што беше отворен, застанува, луѓе излегуваат од него додека се движи и се качуваат на него додека се движи. Секако нема никакви појаси, начин на безбедност. Имаш луѓе кои што на еден мопед седат со тројца, еден за друг и едно бебенце во рацете. И сите тие моменти нас како возрастни, значи на мене и собрукот, ни се интересни од една перспектива, да ти доживееш нешто што не си го доживел до тогаш, да видиш нешто што е непознато. Но, од друга страна, за нашите деца и тоа што ние сакаме ним да им го дадеме, е да бидат свесни за светот во кој што живееме. Дека тоа што ние имаме тука вода, чиста вода за пиење, не е нешто што целиот свет го има. Да малку бидат свесни за работите кои што ги имаат, благодарни за работите што ги имаат, и да разберат дека не е се црно-бело и дека тоа што ти го имаш не е дадено дека некој друг го има. Најдобар начин да се цени тоа што се има. Веќе имате резервирано хотели за, односно не хотели, кажа дека нема да бидете во хотели, него сместување, нели сега, да треба да се сместите. Имате тоа све завршено или тоа во одке го решавате? Ние сме како родители многу по планирањето, сакаме работите да ни се скоцкани, но хотели не. Хотели никогаш, да не речам дека никогаш не сме биле сместени во хотели, бираме Airbnb, што е на некој начин сместување кој што е блиску до сместувањето кој што го имаме во нашите домови. Значи тоа е еден стан или дел од стан кој што го поседуваат некои луѓе и го изнајмуваат за краток или долг престој. Обезбедени ни се поголемиот дел. Мислам дека само Филипини, кој што ни е последната дестинација од Азија, не ни е се уште резервирана, но не ни е резервирана поради тоа што добивме индикации дека е прерано. Што се однесува до нас, ние би резервирале сте за да знаеме дека работите се под конец, затоа што и досега сме искусиле дека многу работи се менуваат и дека и покрај тоа што човек мисли, еве ова ми е решено, можеби утре нешто ќе излезе што сепак ќе направи да не е работата толку решена. И многу работи се менуваат во од. 9 месеци се многу време, нема да се вратите воопшто дома. Колку куфери облека подготвивте за напад? Само еден. Еден куфер за еден човек? Не. Еден голем куфер за 4 членова семејство на 9 месеци. Па доволно е. Добро, јас на одмор одам со 2 куфери за... Да, знам.
Сметам дека човек и онака не е дека до толку користи различна облека или има потреба од различна облека кога е на пат. Олеснителна околност е дека сите овие 9 месеци нам ќе ни бидат лето. Летната гардероба не зафаќа толку простор колку зимната. Особено со мали деца, тоа лесно се спакува во мал простор. Но она што исто така е наша мисла е дека ние кога патуваме, една од убавините на патувањето го гледам во тоа да можам да купам подароци за луѓето кои што ги сакам и ми значат, за семејството, за пријателите. Така што во тој куфер треба да собере место и за подароците. Значи оставивте празно место. Да, тоа не е еден куфер и тоа не е полн. Не е полн. Но можеби ќе биде уште некој куфер на враќање назад, кога ќе ги видиме сите тие работи кои што ги има таму, можеби ќе ни се роди желбата за уште некој куфер за патот назад. Дали стравувате од непријатности? Или не размислувате на тој начин? Сте се соочиле ли досега, Иван, да речеме, ќе кажеме и каде сте биле со некакви непријатни ситуации? Па да, секогаш човек тргнува со една доза на анкциозност кога станува збор за патување, бидејќи и покрај тоа што, да речам, патуваш од истиот аеродром и знаеш каде е чекин и каде ја оставаш торбата и што се случува, не знаеш каде стигнуваш и што ќе се случува сето по пат. Досега сме имале една, да речам, ситуација која што така била екстремна во однос на непријатност, и тоа беше баш во Тајланд, кога моравме да јас и ќерката го оставиме сопругот во болница и да си го патиме патот назад за Норвешка, стравувајќи дека нека таква стомачна инфекција, вируси, што и да беше, ќе ме фати мене, па тога што ќе правиме со едно малечко дете и нас двајца во болнички кревети. Тогаш го оставивме буквално приклучен со апарати, со инфузија, да, и ние си отидовме. И тој се врати после неколку дена, значи не беше дека... Лудви беше? Не, беше заедничка одлуката и мислам дека беше правилно. И не, мислам дека до сега не сме имале ништо ни приближно толку непријатно како ете тој момент. Добро, и за тоа треба храброст, нели? Една жена со едно мало дете далеку, каде што не познава речиси ништо, да си го фати патот за назад. Јас мислам дека делува сега вака како анегдота, ама во тој момент не било така лесно. Па не знам, човек кој ќе се најде во некоја, да речам, безизлезна ситуација, каде што практично едно е решението, не можеш нешто претерано многу околу нешто друго да размислуваш. Тогаш беше така. Тој беше во болница, ние двете фативме такси, отидовме во сместувањето, ги спакувавме куферите, се вративме повторно во болница за да му оставиме нешто облека за да може да си се врати во Норвешка. И ние со тие куфери заминавме на аеродром. Аеродромите мислам дека се направени за луѓе кои што дури не говорат англиски, да можат да се снајдат. Дури големите аеродроми, ние во тој момент мислам дека моравме 3 лета да фатиме, значи од Пукет, каде што бевме сместени во Тајланд, отидовме до Банкок, па од Банкок во Доха и од Доха летавме за Осло, значи 3 летови поврзани кои што треба да се стигнат. Но не е проблем, не е ништо проблем ако се сака, ако бегаш од болест од Тајланд, уште па полесно оди патувањето. И одиш и не се вртиш назад. Не, воопшто. Сега цаци, дали е скап? Јас мислам дека сите кои што вечерва не гледаат, едва чекаат ова да ни го кажеш. Колку е скапо првично да се отиде на било кое такво екзотично патување, а ова па посебно каде што 9 месеци буквално си некаде каде што плаќаш за сместување, за храна, за превоз, не си дома. Дали е тоа скапо и може да се издржи?
Па скапо, зависно за кои средства станува збор и во кои држави. Виетнам, на пример, е драстично поевтино од Тајланд. Тајланд е многу комерцијализиран во последниве години. И ги има тие моменти на вистински туристички центри, каде што цените се поприлично напумпани. И во Тајланд ни се случува на конкретно на едно сместување да плаќаме околу 2000 евра за еден месец. Меѓутоа скапо и во Норвешка исто така. Така што ние тргнуваме од тоа дека И во Норвешка би потрошиле толку пари за еден месец? Не за сместување, бидејќи таму нели не изнајмуваме, меѓутоа дека животот е скап, патувањето е скапо. И ние трошиме многу пари за патување, но од друга страна не трошиме за други луксузи кои што или барем ние ги сметаме за луксузи. Например, кои што си ги дозволуваат други луѓе. Ние живееме во стан кој што има 3 спални соби, значи 2 за нашите ќерки и една наша. Немаме автомобил, значи користиме исклучиво градски превоз, внимаваме како пазариме, не е дека нешто одиме по ресторани, takeaway сум земала 1-2-3 пати во овие 13 години колку што живеам во Норвешка. Немаме некои скапи хобија, ниту играме голф, ниту одиме на некои планинарења во Норвешка, кој што па дури и скијање кој што е, да речам, спорт кој што повеќето го практикуваат, така што сите тие мали работи кои што низ годината ние не ги правиме, ни дозволува да го имаме тој буфер, таа сума на пари кој што ја одвојуваме настрана и избираме да ја користиме за креирање на спомени. Сега она што е интересно е тоа што доколку некој би сакал да види како изгледа вашето патување во следните 9 месеци, ќе може тоа да го прави на вашиот семеен Инстаграм профил, Семејство на пат, кој што претпоставувам дека секојдневно ќе го храните со содржина. Да. Пробувам да постирам се што ни се случува, најпрво за подготовките, сега еве и додека сме во Скопје. Го имам Инстаграм профилот Семејство на пат и на Фејсбук и на Инстаграм. Дури имам и норвешки суплимент на Инстаграмот Семејство на пат, кој што го полнам со информации кои што би биле релевантни за норвежаните кои што би патувале во Македонија, на пример. И на тој начин создавам нешто што не само ќе биде една база на информации за други луѓе, но ќе биде и еден дневник и потсетник за нас. Да ние можеме утре, задутре или по некоја година кога ќе се вратиме од пат да го користиме профилот за да видиме што се ни се случувало на патот. Навистина интересно, претпоставувам дека не е лесно и покрај тоа што ќе се соочувате со сите таму во тек случувања, па и нели да се организира ова како на некој начин хоби, меѓутоа одговорноста, нели ако се почне, треба и да се реализира до крај. Дали тоа значи дека треба да се снимаат постојано видеа, да се едитираат, да се полни содржината, да се прикажува самото пакување, патување, летање со авион, сместување, како ќе изгледа тоа? Јас сум лаик и дури сега учам како функционира Инстаграм. Не дека знам сите тие работи како се прават, но сакам и ми е интересно, баш поради тој момент на бивање на еден вид на дневник. Гледам дека луѓе кои што се занимаваат професионално со водење на Инстаграм профили, стигнуваат до момент да бидат инфлуенсери, се навистина посветени во тоа. Јас можеби не сум до тој степен посветена, би сакала да бидам и се надевам дека ќе бидам кога веќе ќе отидеме во Азија, каде што и работите ќе бидат малку порастеретени. Во Скопје ми е сепак дома, а не дома.
Сакам да се видам со многу луѓе и го користам времето за да бидам заедно со семејството. На тој начин ми се одзема време кое што инаку би можела да го користам за да креирам содржини. И мислам дека со самиот момент кога ќе отидеме во Азија, ќе имам не само што ќе имам и материјал, туку ќе имам инспирација за тоа да го правам многу почесто. Сега би спомнала за еден проект кој што се вика Диаспората зборува. Денеска си ти моја гостинка, меѓутоа во Норвешка имаш твој подкаст каде што тебе ти доаѓаат луѓе на гости. Претпоставувам дека е тоа нашинци кои што се таму иселени. Сум изгледала неколку епизоди, не сите. Зашто се зборува во овој подкаст? Диаспората зборува беше еден проект кој што јас си го имав во мојата глава многу години, бидејќи подкаст како една форма на медиумски простор. Ја има во Норвешка, практично јас се сретнав со неа во моментот кога се преселив и тогаш не знаев што е тоа и како изгледа, и самата форма некако еволуираше низ годините и сега подкаст во Норвешка се слуша. Значи никој не е да на YouTube седи и гледа нешто, туку практично кога си се возиш во автобус и слушаш. И поради тоа некако ми изгледаше дека е невозможно да се воведе како начин тука. И некако така ми стоеше таа идеја и никогаш не се реализираше, но со оглед на тоа што во изминативе неколку години во Македонија стана навистина многу популарно со таков YouTube формат на подкаст, си реков па ајде зошто да не го направам тоа. И како што кажа во Норвешка изминативе години се некако повеќе не има, дали повеќе се гледаме, па некако имаме поголемо чувство на заедништво и дека се гледаме, дека постоиме. Може би тоа е. Но јас си реков, како што мојата приказна е различна и уникатна, така и е приказната на секој оној кој што решил да се оцели од татковината и да замине на друго место. Подкастот има некоја идеја да инспирира? Па, да мотивира. Не, јас мислам дека подкастот може да се свади на различни начини, може да биде како еден почетен момент за оние кои што веќе се во Норвешка, да таму ги слушнат работите, да слушнат како функционира норвешкото општество, како се функционира во конкретно одредена област или одредена професија. Може да биде само од радозналост. Луѓето, јас сум на пример по природа љубопитна и ме интересира животот на другите луѓе. И реков, па може би има и други вака како мене кои што сакаат да слушнат како е во другите земји. Но да, и може би и за некој кој што веќе е на патот да се исели, па да слушне што и како се случува. Го снимам во домашни услови, сакам да биде така лежерен, си правам муабет како некој кога ќе ми дојде баш на кафе. Форматот на подкастот како формат мислам дека ја дозволува таа слобода, не мора да биде структуриран, туку може да биде поприлично лежерен. И да, на Диаспората зборува, разговараме за се она што доживуваат македонци кои што се иселиле во Норвешка, како им биле почетоците, културните шокови, носталгијата, како ја лекуваат носталгијата. Може ли да се излечи? Ако воопшто има лек за тоа. Тоа сакав да прашам. Спомена како на кафе, си доаѓате ли на кафе? Има ли дружење или кога ќе се оцелите сите од Македонија, станувате сите европејци на некој начин, затоа што тука сме сите срдечни, ама кога сме надвор, како да сакаме да бидеме оние другите, како да им се восхитуваме и знаеме да кажеме швеѓаните се вакви, американците вакви, германците вакви. Дали таму се претопувате во нив? Па човек невозможно е да не нешто придобие или присвои или да му се наметне на некој начин, особено од кога живее долго таму. Деновите се многу, сега не знам како е за другите луѓе, меѓутоа јас сум со две мали деца, едната во школа, другата во градинка, и деновите се поприлично хаотични, со оглед на тоа што немаме
помош од баба, дедо, туку сме само ние двајца кои што се одговорни за керката да се однесе во градинка и да се земе, другата да се пречека од школа, да се има ручек дома, да се однесе на гимнастика, на пливање, на разни активности. Поради тоа некако деновите се многу исполнети, хаотични. Стандардно е децата да се легнуваат многу рано, значи помеѓу 19 и 21 часот се повеќето деца веќе во кревет. И поради тоа некако не се наоѓа, секојдневието некако гази. Нема простор за така кафе муабет со комши. Особено па комшиите ако ти се норвежани, тоа мислам дека веднаш паѓа во вода, кафе муабет со комши. Но ние успевам јас да низ годините создадам некое друштвенце од македонки со кои што се дружиме. И не е кафе муабет после работа, но можеби е еднаш во месецот, можеби е некогаш 3 пати во месецот, некогаш еднаш на 3 месеци. Но имаме таа поврзаност и мислам дека на сите нас ни годи. Знаеме често да си се пожалиме кога нема да не разберат норвежаните за нешто што нас ни е тотално логично и нормално. Но сето тоа е подкрепено од различноста на културите, различен начин на сваќање на работите. И баш кога сме си во наше друштво, мислам дека сме многу по-ослободени од тие стеги да пазиме што кажеме, за случајно некој да не разбере погрешно од она што ние го мислиме. После 13 години во Норвешка може ли да се каже дека веќе си норвежанка, во смисла како те гледаат норвежаните таму, дали како странец, и како кога ќе дојдеш тука те гледаат домашните? Локалните луѓе со кои што се среќаваш, не мислам на семејство. Да. Јас се гледам како пола-пола и мислам дека цел живот ќе бидам така. После 13 години во Норвешка, тоа е практично поголемиот дел од мојата возрасен живот како возрасен, кој што сум го поминала надвор. Имам придобиено некои од нивните карактеристики. И поради тоа често се чувствувам дури тука дека нецелосно припаѓам, дека некои работи не ме разбираат. Исто во Македонија? Да, тука во Македонија. Исто како и кога ќе бидам во Норвешка, во многу ситуации чувствувам дека тука не припаѓам, тие не ме разбираат, јас никогаш нема да бидам тука дома. И мислам дека повеќето од луѓето кои што одбрале да отидат надвор од Македонија и да ја сменат Македонија со некоја друга земја, се на два стола. Припаѓаат секаде и никаде, срцето е поделено, дел останува во родната земја, дел си го понесуваме таму каде што сме одбрале да живееме. И јас сум по раѓање македонка, се уште се чувствувам за македонка, но за одредени работи гледам дека станувам помалку така. Например, за кој? Премногу реална и некако за одредени работи помалку чувствителна. Некако ми се случи пред неколку години да со една комшика во зградата, постара од мене жена, небитно, се среќаваме во влезот и таа ми вика, тука си, да, тука сум, и сега правиме ред два муабет неврзан и на крајот вика, па добро се гледаме. И јас ја гледам и викам, еве вака ако се погодиме во влезот, иначе сигурно нема да се видиме на другиот начин. И сега одстрана гледам и си викам, ова беше поприлично дивијачки кажано, без чувства и некако многу ладнокрвно, но од друга страна е тоа вистината. И гледам дека во однос на тоа сум станала многу полесно ја кажувам вистината и помалку ја виткам од тоа што сум правела порано. Порано сум знаела да ги прекјутам работите, а сега ќе ги кажам онакви какви што се. И поради тоа можеби ете така. Не целосно сум македонка на тој начин. Да, меѓутоа тоа
можеби од друга страна те прави да имаш помалку стрес во себе. Сега кога зборуваме за стресот, македонците се постојано под стрес. Дали се норвежаните под стрес и какво е, ајде една кратка споредба, не многу во детали. Какво е таму здравството, за разлика од нашето, какво е образованието? Дали навистина се е толку подобро? Не може да се каже дека е се толку подобро. Одредени работи ми навистина ми сметаат. Ми смета, например, што децата во градинка немаат топол оброк и ние треба да пакуваме храна за детето, кој што го ја јаде во текот на денот. Значи, ми смета што моето дете оди на часови по гимнастика, таа има 10 години, а нејзиниот учител има 14. Ми смета што нејзиниот учител во училиштето, помошник учител, има 18 години. Значи, има одредени работи кои што се за мене некако неприфатливи или тешко разбирливи, но од друга страна има многу други работи кои што се многу добри. Децата во градинките и во школото добиваат многу време надвор од училницата. Има голем фокус на поминување време во природа. По никое дете не се вика пази да не трчај да не се испотиш, туку се вика ајде качи се повисоко на дрвото да видам колку можеш. И се дава некако поголем простор на децата да истражуваат самите и самите да си ги спознаваат границите. Нешто што е различно од тука во Македонија, каде што ние сме премногу заштитнички се однесување кон, па ете конкретно кон децата. Така, го споминавме патувањето во текот на разговорот повеќе пати, кажавме дека е тоа ваша пасија, колку земји имате до сега посетено? Земји како земји не сум ги избројала, до сега знам дека имаме 18 заеднички патувања, значи семејни патувања, но со оглед на тоа што Шпанија ни е баш онака омилена од европските земји, во Шпанија сме биле многу пати. Така што бројка не знам гледаш, но во изминативе 10 години сме биле на 18 заеднички патувања. Македонија не ја сметаме во овие патувања. Македонија ни е, па би рекла, не е одмор. Македонија ни е набиена агенда и тука ни е фокусот да поминеме време со семејството, да се изнагушкаме со оние кои што немаме можност да ги гледаме во текот на годината. И често се случува дури да не се симнаме ни до плоштад во таа една недела која сме тука, бидејќи агендата е до толку набиена што не сме имале време да излеземе да се напиеме едно кафе надвор, ниту да отидеме на водно, да се возиме со жичара, но зоолошката секогаш ја поминуваме. Зоолошката ни е маст кога доаѓаме во Македонија. И поради тоа ќе речам дека Македонија не до толку ни е одмор, туку ни е некако друг начин на концепција, друг така, меѓутоа го поминувавте и азискиот континент и Америка како континент. Која држава вака највеќе? Шпанија ја тргаме на страна од овие другите? Па, не знам, секое патување си носи нешто со себе. Ако мене конкретно ме прашуваш, во Маурициус имавме многу убав одмор. Египет исто така ни остави доста добар впечаток. Тајланд веќе го спомнавме од претходно. Доминиканска република исто така. Па ете, тие би рекла, да. Сега, бидејќи ги спомена дечињата, едното е во школа, едното во градинка, 9 месеци ќе биде отсутна од училиште. Како тоа ќе се компензира и дали кога ќе се вратите повторно назад во Осло другата година фактички ќе треба нешто да полага за да оди во преодно оделение или на кој начин тоа ќе се случи? Да, таа го почна петото оделение во школа регуларно. И во еден момент беше отпишана од школа и ние како родители ја превземавме одговорноста за образовниот процес додека сме на пат. Норвешка како земја го има прифатено homeschool како начин на образование.
Доколку бевме во Норвешка, ќе бевме следени од општината со одредени контролни средби, каде што ќе се гледа развојот и начинот на работата со детето. Но ние нема да бидеме во Норвешка, па тие контроли нема да можат да бидат извршени, но кога ќе се вратиме во Норвешка во јули до година, веќе ќе се почне подготовката да таа се врати назад во школа и ќе почне во 6-то одделение во август 2026. Нема да полага ништо, со самото тоа што ние презимаме одговорноста за образовниот процес. Државата смета дека сме одговорни родители, дека од сечи интерес, а најповеќе на нашето дете, да тој образовен процес биде регуларен, да се одвива онека како што треба. И со оглед на тоа што во училиштето денот е поврзан со разни паузи, со седи ти, слушаме ти и многу деца во една училница, не е дека нивното образование и самиот час е толку ефективен, така што ние бидејќи ќе работиме еден на еден, ќе биде многу по-интензивно тоа учење и поради тоа нема да има потреба да ние седиме со незе по 4-5 часа секој ден, туку да го сработиме она кој што се е дел од програмата и да се обидеме да ја следиме програмата онолку колку што ние сметаме дека е потребно. Добро, тоа е она што се однесува за училиштето. Меѓутоа, 9 месеци да бидете отсутни од дома, не е мала работа. Како ќе ги ускладите работните обврски ти и твојот сопруг? Да, и тоа беше еден момент кој што ни беше, да не речам, скоро и пресуден, бидејќи кога почнавме со идејата, ајде ќе го правиме тоа, беше првиот муавет беше, окей, сега што правиме со работа. Мојот сопруг нема, во моментов му завршуваат сите ангажмани на некој начин и тој нема работа на која што ќе се врати, никој не му ја чува. Тоа значи дека си даде отказ за да патува? Да. Никоја работа не го чека, но јас за среќа успеав да добијам одобрение за неплатено отсуство на 80% од мојата работна позиција, така што ќе работам само 20%, значи еден ден во неделата. И тоа беше на некој начин нешто што сметавме дека ни е потребно да имаме таа некоја сигурност кога ќе се вратиме, да знаеме дека барем еден од нас има работа на која што ќе се врати. И тоа ќе ни биде почетокот. Така што мислам дека со самиот момент што успеав да го добијам тоа неплатено отсуство од работа, ни се олесни на некој начин одлуката. Иако на еден момент си рековме, одиме и правиме, па макар немале никаква работа на која што ќе можеме да се вратиме. Самиот процес на... Многу храбро. Да, па не знам, сите оние работи кои што се пресудни за донесување таква одлука беа што добиваме, а што губиме. Сметаме дека со една ваква авантура ќе добиеме многу спомени, дека ќе се спознаеме ние како личности на едно сосема различно ниво, ќе го имаме тој луксус да бидеме со нашите деца 24/7, 6 месеци. Тука во Скопје малце си добиваат и тие моменти насамо со тетките, со бабите, со чичкото и така натака. Но кога ќе отидеме во Азија, ќе бидеме 24/7, само ние четворица. И на тој начин мислам дека е тоа најголемата привилегија што ние како родители можеме да ја добиеме, да бидеме цело време со нашите деца. Децата брзо растат, брзо се менува се околу нас и да можеме да поминеме толку многу време заедно со нашите деца. Мислам дека е најголемата придобивка.
Сега уште ова ми е малку нејасно, еве ние како жени, кои што претпоставувам дека и ти како и јас се грижиме за тоа како ќе ни изгледа нашата куќа, стан, место каде што живееме. 9 месеци ставивте клуч на врата, кога ќе се вратите, што ќе ве чека? Па сигурно многу пајажина. Празна куќа. Сигурно многу пајажина, многу работи мораше да се завршат околу куќата пред да си отидеме. Знаеш, она генералка што се прави неколку пати во годината, тоа ја правев јас. Меѓутоа генералка во смисла на чистење на сите производи кои што се наоѓаат во кујната. Сега секој од нас ако си отвори малце по шкафови, може да види за колкава количина на работи станува збор. Додека чистев, дури видов толку многу производи кои што им поминал рокот во 2023, а останале скроз позади во шкафот. Сите тие производи беа фрлени, дел кои што и беа со добар рок ги дадов на луѓе за да ги користат. Па не знам, бољерот да се испразни, да се исклучи водата, да се исклучи интернет. Значи многу работи кои што на прв поглед воопшто не размислуваш. И знам дека во еден момент му реков баш на сопругот, па јас не мислев дека на сето ова ќе морам да се грижам. Но да, ете и тоа е еден дел од искуството, еден дел од авантурата и нешто што моравме да го направиме. Така, јас се надевам дека многу често ќе има нови видеа од патувањата и ќе ги следам и јас. Верувам дека ќе ги следат и многу други кои што еве го следеа нашиот разговор, па ќе се заинтересираат, дека ќе видиме како се живее во едни други услови преку вашето патување. Цати, јас тука ти благодарам за гостувањето. Мислам дека горе-долу кажавме се она што е поврзано со вашиот живот во Норвешка, заминувањето, па и ова 9-месечно патување. Ако нешто заборавив, слободно. Не, работите си одеа како што треба, си направивме муабет оноку колку што ни дозволува времето, но ете, бидејќи ти напомена неколку пати, секако, доколку некој нешто го интересира, и сака да види како одел овој период на подготовка, слободно нека не заследи или не мора да не заследи, само да постави некое прашање на Facebook или на Instagram, со задоволство ќе одговорам. Во граници на она што знам. Среќен нека ви е патот. Во понеделник тргнувате, така? Вторник. Во вторник тргнувате, среќен пат и се гледаме повторно кога ќе се вратите со нови доживувања, нови раскажувања. Фала на уведи. Ви благодарам и вам, драги гледачи, за интересот со кој што не следевте. Јас се надевам дека бевме доволно интересни за да не изгледате до крај. Довидување.